Жителите на Прилепско и Рековци остануваат без единственото пасиште во околината на селото, затоа што државата го дала под концесија на жителот со седното село Канатларци за обработување на ниви. Станува збор за парцела од поранешниот ЗИК Прилеп со големина 21 хектар, која жителите повеќе од 40 години ја користат за пасење на говедата. Велат дека доколку државата не ја смени одлуката, 40 домаќинства ќе биделе приморани да продадат над 300 грла крупен и ситен добиток, бидејќи нема каде да ги пасат. Чуваме шталски крави што треба да се пуштат на пашнак. Јас имам 10-15 грла. Зедов кредит за да правам штали, за да се проширувам. Купив трактор 20.000-30.000 евра, механизација земам. Од тие крави живеам, од тие крави млеко предавам, фамилија, деца гледам. Значи, кредити враќаме, значи сега ние ако ние зема ова парцела, уште ова остана, значи треба ние да ја продаеме. И значи ние фактички треба државата да не затвори. Или социјален случај. Ако и продаеме кравите излез, нигде, еве јас со мажот и со детето кравите чуваме и со 300 сили го запираме да не замени странство, да остани тука детето. Ама ако и продаеме кравите, шке претој тука. И то сега ние, например, овде 40 фамилии со снерков, со крави, со овци, со анакво, треба да ги продаеме овците, мислам и кравите овде, и да немаме крави. Кажи ми ти мене како ќе го напредиме земјоделието, кој ќе се уништи источниот фонд, например, млеко ќе нема, така. Сега бара ја за сончоглед да се сади, например, луѓето ги молат, садете сончоглед, ќе ви дајме суменци. Тоа ќе бара и за млеко. Кравите кој ќе ги продаеме, од шо ќе живееме ние? Иако што од 2016 година барале од државата парцелата и официјално од обработливо земјиште да се пренамени во пасиште, за сега немале слух од никого. Последен пат биле вчера во Министерството за земјоделство, од каде биле одбиени. Пасиште се водело нива, ние од 2016 година во Скопје поднесувавме барање за да се пренамени во пасиште, оти ни кажа и во пашарина дека можело така. И во Скопје, ако појдов на некоја си жанета таму, ми се развика, јас бев натре влегов, дека не може да се пренаменува, не може да користите државна земја без пари, мора да се плаќа. Јас си кажав дека плаќаме пашарина, не плаќате за оваа парцела вие пашарина, не знам зашто плаќате таму, за на кое место плаќате, а ние само единствено тоа ние место тука, друго место немаме. Не можело државното земјиште да се користи за пасиште. Ние плаќаме пашарина. А пашарина сите, луѓето имам белешки, сите имам платено. Ни, и за не за чеплајќе. Ако треба нека ни, ако треба нека ни поскапа пари поише ќе давам само да остане. Од потрашената единица на МЗШ во Прилеп велат дека политика на министерството било што повеќе државно земјиште да се стави во функција за производство на храна, особено во вакви кризни периоди како сегашниот. Жителите пак на Рековци бараат итно преиспитување на одлуката.